Додека европјаните го очекуваат Јарис Крос, Тојота на американците им ја понуди ваквата изведба на Корола. Овој модел беше представен лани во Тајланд и лансиран на тамошните пазари, пошто за него не се слушна многу. Затоа и почетокот на неговото производство во Бразил за латиноамериканските земји помина некако незабележано. Сега пак, практично без никаква најава, Корола Крос под слоганот „Кросовер за кој не знаевте дека ви треба“ беше покажан и во Соединетите Американски Држави. Поставен е на истата платформа како и CHR, од кој сепак доста се разликува според пристапот кон купувачите. Изгледот му е далеку посмирен, практичноста на каросеријата поголема, а внатрешноста позната од стандардната Корола. Должината му изнесува 4,46 метри, што е за десетина сантиметри помалку од RAV4. Црните елементи на каросеријата со кои таа добива теренски изглед покажуваат дека во понуда ќе биде и верзијата со погон на сите тркала. Нив преку CVT менувач ќе ги задвижува дволитарски бензински мотор со 171 коњска сила. Делува малку чудно што нема да има хибрид во понудата, барем не на почетокот, но има добра причина за тоа. Имено, овој кросовер ќе се произведува во заедничката фабрика на Тојота и Мазда во Алабама, која треба да започне со работа при крајот на годинава. Тогаш ќе стартува и продажбата на Корола Крос, кој заради очекуваната цена од 20.000 долари воздржано е потполнет со опрема во однос на другите модели на Тојота. Како и дали воопшто ќе биде понуден во Европа не е познато. Според досегашните најави, во наредниот период треба да започне да се произведува уште во Јужна Африка и Јапонија.